По пауза од една година, Интернационалниот филмски фестивал Астерфест повторно се враќа на голема врата како исклучително значајна содржина во севкупниот богат културен живот во нашиот град. А една убава работа никогаш не оди сама, туку носи со себе и други убави нешта. Тоа се филмските остварувања кои се дел од програмата на овогодинешното 14-то издание на овој фестивал и ќе ги проследиме во наредните четири дена во овој преубав простор во струмичкото звездено небо. Немам никакви дилеми дека триесеттината филмови, од кои 24 се во официјална конкуренција, ќе предизвикаат вистинско уживање кај филмофилите, но и дека Астерфест ќе ја потврди својата висока репутација во домашни и меѓународни рамки, градена во изминатата безмалку деценија и половина. Во овој временски период од 2005 година, кога се случи идејниот зародиш на Астерфест, па до денес, овој интернационален фестивал, филмски фестивал, стана еден од најзначајните делови од струмичкиот и македонскиот културен мозаик. Токму затоа, Општина Струмица беше и остана верен пријател и поддржувач на Астерфест, надевајќи се дека така ќе биде и во годините пред нас. Посакувајќи им добре дојде во Струмица на сите филмски работници од земјава и странство, а на љубителите на филмската уметност вистински празник за очите и душата, уверен сум дека на крајот од фестивалот неговото мото „Кратки резови“ ќе доживее своевидна трансформација во „Кратки резови, долги сеќавања“. Со тоа и со желба заеднички да го дочекаме јубилејното фестивалско издание до година, 15-тиот Астерфест, односно сегашниот 14-ти Астерфест, го прогласувам за отворен.